По лошите временски услови кои ја зафатија Преспа пред околу два месеци, голем број на овоштари претрпеа речиси 100% измрзнување на јаболковите насади. Минусните температури во тој период од годината беа погубни за јаболката. Во Преспанскиот регион околу 4000 овоштари имаат 4500 хектари јаболкови насади. По направените проценки и разгледувањето на сите 2650 барања од земјоделците за проценка на направените штети од пролетните ниски температури, констатирана е штета во овој регион од 80 до 100%. Во секој случај, она што се случи во текот на месец април, кога доцните пролетни мразеви, невремето кое што ја зафати Преспа, претставено со исклучително ниски температури, во текот на цутењето оштети добар дел од јаболковите насади во Преспа. Она што го очекуваат преспанчани секако не е розево оваа сезона, меѓутоа помалиот род веројатно ќе значи повисока цена на јаболкото, така што нешто можеби ќе се компензира на тој план. Деновиве владата на Република Македонија донесе одлука за помош на производителите на праски кои протестираа против ниските цени на откупот, но производителите на јаболка сѐ уште се во исчекување на евентуална можност како да ги компензираат огромните загуби кои ги претрпеа. Тоа најверојатно ќе резултира со доста повисоки цени на пазарот, доколку не се донесе одлука за поддршка на производителите на јаболка, како што е донесена за праските.